Почитувани граѓани на Македонија, почитувани граѓани на ромската заедница, јас сум Јорго Огненовски, претседателот на политичката партија Демократи. Од името на Демократи и мое лично име го повикувам господинот Филип Петровски, кој што јавно ги навреде Ромите на една од емисиите на Инфомакс. Јас тој збор не можам да го употребам, не постои во мојот речник. А тој збор не треба да постои во речникот на ниеден граѓанин на Македонија. Затоа го повикувам господинот Филип Петровски да се јавно извини на ромската заедница. Благодарам за вниманието.